Источниот регион ја доби најголемата политичка доверба во последните 30 години, откако мандатарот Зоран Заев во новата влада за министри ги предвиде штипскиот градоначалник Благој Бочварски и пратеничката во веќе втор мандат Јагода Шахпаска. Зошто идниот премиер пред собраниски избор Зоран Заев се одлучи за Бочварски и Шахпаска? Професионални, отчетни и одговорни кадри, посветени на интересите на граѓаните и државата. На вечерашната седница, Централниот одбор ги прифати и предложените кандидати за министри за нова влада. Од друга страна, Бочварски и Шахпаска се пред ново и уште поголемо професионално и политичко искушение. Ова е огромна обврска за мене, но и огромна одговорност и предизвик на кој ќе одговорам со сериозна, упорна, чесна и посветена работа за унапредување и осовременување на инфраструктурата на територијата на целата држава. Назначувањето за министер не е само мој успех, тоа е успех на нашиот град кој после долги години добива министер во влада. Значи, јас сѐ уште не сум избрана за министер во новата влада, туку сум како предлог, кој ќе биде предочен пред собрание од страна на мандатарот, идниот премиер Зоран Заев. Значи, сѐ уште не е официјално завршен изборот за министер, туку доаѓам како предлог од мојата партија. Аналогно на довербата, посебно кај граѓаните се и очекувањата. Секако, освен источниот регион, многу на број очекувања од новата влада граѓаните имаат и од другите министри. Според Заев, еве ги имињата на избраните кои на граѓаните и државата треба да ѝ донесат вистински просперитет. Љупчо Николовски, потпретседател на владата за борба против криминал и корупција, Никола Димитров за потпретседател на владата за европски политики, Фатмир Битики за потпретседател на владата за економски политики, Оливер Спасовски за министер за внатрешни работи, Радмила Шекеринска за министер за одбрана, Венко Филипче министер за здравство, Мила Царовска министер за образование и наука, Благој Бочварски за министер за транспорт и врски, Ирена Стефовска министер за култура, Бојан Маричич министер за правда, Јагода Шахпаска за министер за труд и социјална политика, Артан Груби како прв вицепремиер и министер за политички систем, Фатмир Бесими како министер за финансии, Бујар Османи ќе биде министер за надворешни работи, Крешник Бектеши ќе го води Министерството за економија, Насер Нуредини животна средина и Горан Милевски министер за локална самоуправа.